Учениците од средното Гошо Викентиев од Кочани, кои беа на практична настава во Амфенул, денес добија сертификати за својот ангажман. Успеавме за изминатите четири недели, месец дена, да направиме еден добар тренинг, добра обука со помош на менторите, сигурно и од Амфенол и од Гошо Викентиев, кои што цело време беа со учениците. И мислам дека ова е еден нов начин на соработка меѓу среднотехничките училишта и компаниите од реалниот сектор. Работата на оваков тип проекти продолжува. Како што рече директорот, ќе разгледуваме нови можности за втора сесија, трета сесија на овакви обуки. Ова е еден вид и мотив за нас, колегите, да се вклучиме што поактивно во обуката на кадри потребни за бизнис секторот и се надевам дека ќе продолжи соработката со УСАИД, кој што ни даде несебична поддршка во целава работа.